како да поголеме обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Граѓанската иницијатива че вреди се денешни наши гости. Жаре Стефановски и Дарко Коненски, добар ден, добре дојдовте во емисијата Одговори и одговорност. Благодариме на поканата, чесни е да бидеме и ваши гости. Хвала на поканата, Бети. И веднаш ќе почнеме со дискусија и бе прашала што е целта на формирањето на оваа граѓанска иницијатива че вреди. Зошто се појави оваа граѓанска асоциација, кога на овој простор има многу граѓански здруженија? Така. Ако дозволиш, да, како што и вчера на промоцијата на граѓанската иницијатива за настап на следните локални избори, како што најавивме пред вас новинарите, оваа идеја се таложи низ годините и е производ на 30-годишното владење на ваквиот повеќе партиски систем. Се одлучивме да настапуваме како граѓанска иницијатива од причини што очигледно како млада политичка партија која би ја формирале, веднаш би биле ставени под капата, односно на некоја од другите поголеми политички партии. И затоа одлучивме да настапиме како граѓанска иницијатива, имајќи во предвид дека позади нас имаме поддршка од голем дел од граѓанскиот сектор, преку досегашното промовирање на нашите идеи и размислувања, сме стекнале широк круг на поддржувачи, приверзаници и сметаме дека единствено на таков начин никој од светот на политиката, односно политичките партии, не би можел да не доведи во дисциплина, односно да бидеме послушни под нивна капа, односно да покажеме дека знаеме да бидеме своји и дека нема да дозволиме некој да ни ги промени нашите ставови за обезбедување на еден нормален обществен живот. Е, сега, Дарко, ќе ни објасни како тоа ќе го направите. Не случајно не ве најавив зашто станува збор. Како ќе го направи на граѓанска иницијатива да делува во заедницата за да се променат некои работи? Бете, ние уште вчера најавивме дека и нашата програма која што ќе промовираме пред граѓаните, ќе биде направена со нивна помош. Ќе ги слушниме граѓаните што сакаат и она што му треба и ќе му дајме реална понуда која што ќе биде остварлива. Значи, доколку на младите му е потребно, не знам, парк во одредена населба, ние ќе направиме парк. Затоа што тие кажуваат дека тоа нив им треба. Доколку им треба промена во некој подобрување во образованието, тоа е приоритет за ние ќе направиме таму. Нема да правиме нешто кое што нив не му треба, а притоа нас би ни донесло одредена слава или одредени политички поени. Што е сега моментално го има. Че анализирајќи ги програмите на двете политички партии за претходните избори, можеме да видиме дека 90% не се реализирани. Представува еден обичен памфлет кој што од избори во избори само го препечатува. Без нови идеи, без нови проекти. Начинот на кој што ќе доприме до граѓаните го менуваме. Значи, ние нема од врата до врата, од порта до порта да ги вознемируваме граѓаните. Тоа е веќе видено. Тоа е карактеристика за политичките партии. Ние преку социјалните медиуми, директни дружења, забава, ќе доприме до нив, ќе ги слушниме нивните размислувања и ќе ги преточиме во нашата програма. Исто така, подготовката на советничката листа, таа е отворена листа кај нас се уште. Ние нема да речеме сега ја направивме советничката листа, ние упативме апел вчера преку вас медиумите. Секој оној кој што сака да се приклучи кон нашата граѓанска иницијатива, ние сме отворени. Значи имаме. Значи че вреди? Че вреди? Ќе биде во изборот во локалните избори, тоа да го кажеме. Да. Затоа и не случајно реков не спомнавме ништо. Стефановски ќе биде кандидат за градоначалник, а вие треба да бидите на листата на советници. Да. Значи настапува
че вреди, значи, како граѓански иницијатива која ќе рамноправно ќе се бори со политичките партии да освои некоје советничко место. Фактично, Бети, ако дозволиш, слоганот че вреди во текот на кампањата ќе ја долови вистинската суштина, зашто и под тој слоган настапуваме на следните локални избори, практично презентирајќи ги проектите кои ги нудиме за локалните избори пред граѓаните, после секоја критика и понуда на одреден проект, покажуваме зошто нештото ќе вреди. Затоа и слоганот, и оттаму произлегува слоганот, ќе вреди, буквално за секое тематско прашање кое го засега функционирањето на локалната самоуправа, ќе биде ставено под критика од досегашно, заради досегашното функционирање, односно нефункционалност, и ќе покажиме на каков начин нештата треба да функционираат. Тоа што Даре го кажа, по однос на нормалноста, по однос на ветувањата и видовите на проекти, ние сакаме на Прилепчани и на жителите на Прилеп и руралните средини да понудиме на поинаква реалност, која и сега ни е недостижна. Во сферата на обшественото живеење тука, градското живеење и во руралните средини, па во сите сегменти има фалинки кои не функционираат како што би требало да функционираат во секој нормален свет. Кај нас се уште имаме инфраструктурно средување на улиците во ек на работното време. Тоа е недозволиво. Никаде во светот, посебно не на запад кај што се стремиме, таквите работни активности не се одвиваат денски или во текот на работното време, се одвиваат или ноќно време, кога фреквенцијата на сообраќајот не е таква каква што е, подносна извршувањето на комуналните дејности. Имаме безброј идеи кои би го олеснили и би го нормализирали функционирањето на самата локална самоуправа и јавните предпријатија кои се составен дел на локалната самоуправа. Во тој дел уште сега ветуваме дека нема да ветуваме никакви вселенски станици, ами ќе ветуваме една нормалност која што секој граѓанин на светот, па и жителите на Прилеп, ја заслужуваат. Ќе ве прашам, какво е вашето политичко искуство? Еве, повеќе. Азере, фала ти, Жере. Значи, јас имав долго политичко искуство, негде од полне 18 години до моја 28 година, градејќи се во партијата за одреден степен. Меѓутоа, партијата ти клава капак. Не можеш да биш нагоре. И затоа тие причини одлучив да излезам од политичките структури и да продолжам онака слободоумно. Имаш и порани на времето и добри проекти, пошто сум бев дел и од невладен сектор, кој што даваја за департизација и деполитизација на младите. Кога младите ќе влеза во така, тие како што милува да ја нареча машинерија, многу тешко се излегува. И знаете, амбициите не можете да ги остварите таму доколку сте малку поамбициозна личност и сакате да постигнете нешто фазла. Тоа фазла не можете да го постигнете во партијата. Мора да излезете надвор од таја кутија или аутовата бокс да размислувате и да видите дека можете многу фазла да постигнете отколку што можете да го постигнете во една политичка партија. Политичкиот ангажман по завршувањето на студиите во Скопје ми беше во Социјалдемократскиот сојуз, бев активен член на правната комисија и како партиски активист имав можност да видам на каков начин функционира партиската структура тука, барем од Социјалдемократскиот сојуз, и низ цел тој процес практично ги увидов и слабостите, односно вистинските мани и на опозицијата тогашна, сегашната ВМРО да помане, и практично и недостатокот на демократија, внатре партијска демократија, за подносна можноста да се истакнуваш како член на, како партиски припадник, да се искачуваш по скалилата на партиската хиерархија заради тоа што ти тоа го заслужуваш. Во таа смисла, правев обиди, навистина сериозни обиди за да ја променам функционалноста на општинската организација тука, но конечно со тек на време сваќаш дека таа структура сите обиди ти ги фрла во вода и не ти дозволува да прогресираш,
до степен да бидиш вклучен во обществените случувања, во обществените процеси преку истакнување на и, во текот на изборниот процес да можеш да се промовираш. Буквално ова што сега го следиме на политичката сцена се добри послушници на политиките на партиите, кои не мислат со своја глава, дури и кога се убедени дека не се во право за нештото, тие упорно продолжуваат така роботизирано да, ги повторуваат политичките памфлети кои им ги диктира партијата. Сметам дека тоа не треба да биде репер за ниту еден млад човек, без да се ограничуваме. Упатувам апел до сите млади луѓе да бидат своји, да не дозволуваат туѓите мислења, па било тоа партиски или било какви, да надвладеат над собствените убедувања по однос на градење на собствената иднина. По таа смисла и пред година и пол, и формално, неформално практично, се откажав од членувањето во Социјалдемократскиот сојуз и уште тогаш укажав дека продолжувам со граѓанскиот активизам заради... Јас не можам да бидам мирен на, таквите случувања, не трпам неправди и сакам моите деца да растат во средина во која што ќе бидат слободни, безбедни и ќе можат слободно и да функционираат и да си го кажат своето мислење. Одамна овде во оваа држава такви можности на младите не им се нудат, се некој друг им го трасира патот по кој што можат да напредуваат, им ги поставува препреките. Еднаш време е да кажеме доста е за, таквите политики и да дозволиме на слободоумните луѓе кои се изградени во било која сфера обшественото живење да, напредуваат без граници. Затоа и апелот кој даре го упати, нашата советничка листа е се уште отворена и до последен момент ќе биде отворена, како за волонтери, така и за луѓе кои сакат да, бидат на советничката листа. Сепак ние не можеме да, докрај да знаеме какви квалитетни луѓе живеат во нашиот град. Тоа е тоа во суштина околу партискиот активизам и идејата да, престанеме со, таквиот партиски активизам. И двајцата цврсто ја поддржавте шарената револуција и која што имаше за цел да ја промени власта, односно ВМРО-ДПМНЕ, и тоа се случи. Што се промени потоа во вашето размислување? Шарената револуција имаше за цел да го, сруши тој режим. И фактички ја достигна таа цел, го сруши тој режим. Меѓутоа, истите они кои што беа во Шарената револуција, после влега и во власта. Значи, имавме представници на Шарената револуција во парламент, кои што воопшто со нивното влијание не докажа, практично тие беа луѓе од граѓанскиот сектор, на кои што народот најмногу се надеваше на нив, дека тие во тие ќе почнат промената или ќе ги разубеда останатите политичари таму, дека ова треба да функционира поинако. Власта не покаже со ништо дека е поразлично од претходните. Значи, ако имавме таму режим кој што беше видлив со око, сега имаме режим кој што народот може да толку не го гледа, или пак се навикна на претходниот и сега ова нешто му е нормално што се случува. Ова не може да биде како вика хибриден режим, значи ова е сега моментално. Каде што во психијата ти влегува и те тера да, правиш работи за кои што не се нормални, значи обштествено не се не треба такви да бидат. Шарети беше нагласен. Да. Шарената револуција, да. Да. И ете се случи, се промени власта. Да го локализирам прашањето околу шарената револуција. Тука имаше обиди да направиме реплика на активностите кои централната опозиција ги превземаше против тогашната власт. Уште во првите моменти на отпочнување на протести по градовите. И буквално таа идеја во зародиш беше пак кај саат кулата на кафе пиење, одлучивме да видиме баш како народот ќе реагира на еден повик за отпочнување со протести. И сето тоа го изменаджиравме исклучително добро. Очигледно се постигна, па може да се рече
ако во Скопје имаше една револуција, паралелно во Прилеп се одвиваше револуција со ист интензитет и таа ги даде своите резултати. За жал, низ годините уназад, по промена на власта, првото нешто кое требаше да се промени беше да се исчисти општинската зграда, кое нешто беше укажување од моја страна уште при првото влегување на градоначалникот во кабинетот, но уште тогаш тој укажа на тоа дека би требало општинската зграда да представува споменик на шарената револуција. Се уште не можам да сватам каков споменик. Но не и се поминаа 3,5 години. Низ тие 3,5 години, професионално низ адвокатурата, сите тие иницирани постапки за време на шарената револуција против екс-функционерите на ВМРО-ДПМНЕ некако стагнира. Дури и ден денес имам можност преку мојата активност во Основен суд Прилеп да следам дека дел од постапките завршуваат со ослободителни пресуди, дел се уште не се излезени од основното јавно обвинителство и некако имам чувство, а мене чувството професионално никогаш не ме излажало, дека практично тука во Прилеп, како впрочем и во цела држава, власт и опозиција не постојат, ами има едноставен договор за ненапаѓање, односно за водење некаква си кампањска политика со напад и одбрана. Се надевам дека граѓаните нештото го гледаат подобро од мене, од она како впечаток кој го имам од средбите со граѓаните, се потврдува моето чувство дека некако работите на политичката сцена до таа мера се прозирни, што обичниот граѓанин веќе сваќа дека никогаш не се работело за тоа дали едната партија е на власт или во опозиција, кога колачот се дели подеднакво за сите. И еве да ги повикаме нашите гледачи и посетители на Facebook, 076-802-595 е телефонот, ако сакате нешто да ги прашате нашите гости. Се разбира, можете да оставите ваши коментари или во порака. И ние ќе ги доставиме сите прашања до гостите кои што ни се денес. И ова беше за крај, но бидејќи веќе ни поставија прашања кога го објавивме постот, токму и за ова што сега го дискутиравме, колку треба да се чека, прашува еден посетител на нашата Facebook страна, за да се исчисти онна двор општинската зграда, пошто тие од шарената револуција фрлае бои, што ли уште не да се обезличи истата. Така е, да речам, прашање, констатација и слично. И уште едно прашање, или пак би рекла констатација, домајкин лук се гледа во дворот. Упс, грешка да прашам дали ќе ја чисти некој општинската зграда од шарената револуција. Да. Чувствувам за обврска, јас да одговорам на прашањево. Ова како опашка е останато. Точно. И токму ја ми е прашањето следно, дали таа опашка, или се види од сето тоа може да се избриши врз граѓанската иницијатива Чевати. Најодговорен и најповикан за тоа да го стори е Жарко Стевановски. И како најповикан и најодговорен, неколку пати имам укажано дека општинската зграда е обезличена на онаков начин и не представува никаков споменик. И се чувствувам најповикан кога би ми се дала можност да се качам прв на скелето за да започнам да ја чистам. Значи, Жарко е одговорен за изгледот на општинската зграда и Жарко ќе биде тој кој прв ќе се качи на скелето за да ја исчисти. Низ текот на овие 3,5 години, на неколку наврати слушнав од локалните функционери дека општинската зграда на онаков начин, со онакви бои, била оштетена и единствено што можело да се направи е да се промени лимот, стаклата и ред други работи. И само за подсетување, ќе искористам можноста преку вашата емисија, да подсетам дека во текот на шарената револуција, токму на укажување на директор на јавното предпријатие за просторно и урбанистичко планирање, дека стаклената површина на општинската зграда била од со некаков заштитен слој, дека штетата била преку 60.000 евра, дека фасадата требало целосно да се променува. Јас како правник си поведов постапка за обезбедување докази во која што вешти лица, стручни по однос на конкретните прашања, дојдоа во општинската зграда, зедоа примероци од боите и ги видоа површините
и укажаа на методологијата по која што може да се исчисти општинската зграда без да се променува лимаријата, без да се променува стаклото, дури и се утврди криминал кој некоја претходна власт го има вршено при изградба на општинската зграда, со тоа што беше укажано по тендерска документација дека стаклата треба да се премачкани со некој си заштитен слој за заштита од УВ зраци, кое со тоа вештачење се потврди дека уствари не е заштитен слој, ами е обична фолија. Така да, по однос на ова прашање, јас се чувствувам најповикан и укажувам дека сум најодговорен и доколку ми се пружи прилика, јас прв би се понудил за да ја исчистам и да ја вратиме општинската зграда во првобитна состојба. Јас повеќе сум загрижен за ентериерот во локалната самоуправа, затоа што ако за разлика од општинската зграда, мислам екстериерот на општинската зграда, ентериерот е катастрофа и воопшто не е одржуван низ годините, така да јас повеќе би водел сметка како екстериерно, така и ентериерно да се создадат услови, барем тоа што е направено да се одржува така како што треба. Локалните избори, председателот на Собранијето ќе ги закажи утре, 6 август, ќе се одржат веројатно на 17 октомври според законската регулатива. Со тоа на некој начин почнува трката за градоначалници и за советници во општините. Беше донесен предлог за измена на изборниот законик со некаков бонус од 2%, 4%, па 2% и така натаму, председателот него подпишуваше и слично, но нема за тоа да навлегуваме. Мене ми е прашањето, каков е вашиот став како граѓанска иницијатива за поставување на вакви измени? Дали независните листи се здаваат во незавидна положба кога станува збор за вакви консензуси кои што ги наметнуваат големите политички партии во Македонија? Ете, доколку сега се донесеше тој закон, нормално дека сите и малите политички партии и независните листи ќе беа во независна положба. Зошто? Затоа што ако, да речеме, не е проблем дека треба да се собера 2, 3 или 4% подписи, за да може да се поднесе таа советничка листа или да биде некој кандидат за градоначалник. Затоа што ако одите со интенција да настапите на локалните избори, вие не можете да соберите некои 1300, 1400, 1500 подписи кои што директно ќе ве поддржат, тоа што не би требало ни да излезете. Меѓутоа, кога стануваше збор за отворените листи, каде што треба да гласате директно за личност, тоа стварно нема време вие 27 советници да ги испромовирате онака како што треба. Или треба да барате видни луѓе кои што народот ги знае, па да ги поставите на листа. Ако се согласа. Ако се согласа. Ако не, доколку најдете нови млади дечки, девојки кои што сака да се промовира, тогаш комотно после избори нека го донесат тој закон и секој оној кој што планира да излези на следните избори како независен, да има период од 4 години да се промовира. Почитувани, значи, и благодариме за интересот и присуството. Да превзема хуманитарни акции, не знам, професионално да се гради во некоја област, да истражува, да промовира и да се направи на трка помеѓу, фер трка, да речеме, затоа што еш и од помалите политички партии ќе почне уште од старт да ги промовира советниците и ќе му да можност да се презентира и народот да види за кого треба да гласа. Сега е стварно во 2 месеци ти... Да. Во тој дел, ако дозволите да се надоврзам. Јас само би го презентирал одговорот на ова прашање и моето мислење, доколку сега избраните кандидати и советници на политичките партии би излегле и би морале да собираат подписи за да бидат кандидати, убеден сум дека многу поголеми потешкоти би имале, отколку ваквите независни кандидати за градоначалници и советнички листи. Неправда е при поставени услови да ги наголемуваш критериумите кои не важат за политичките партии. Во друга ситуација многу е полесно да можда и интенцијата беше да ги натераат независните советнички листи полесно да формираат партија, ама од друга страна па полесно на поголемите политички партии име да ја заробат таквата партија за да биде сателит на едните или на другите. Во секој случај нас не ни менува воопшто, и доколку се случаја таквите измени, сега и нема време, но во секој случај
се надеваме на фер трка помеѓу независните советнички листи низ целата држава и политичките партии. Одговоривме на почетокот, но пак одговоривме ни за содржината која што ја презентиравте, но ќе го поставам директно прашањето. Зошто не политичка партија, зошто граѓанска иницијатива? Ние немаме тло, барем во Прилеп, се уште немаме тло за тоа граѓанска иницијатива да се појавува на локални избори, да нуди свој градоначалник, да нуди своји советници. Таква пракса има во Битола. Малкумина знаа за тоа, не знам дали има во некоја друга општина, но зошто не политичка партија кога веќе одлучувате да донесувате одлуки, да влезите во Советот на Општина Прилеп, да местото каде што се донесуваат одлуките, каде што се распределува буџетот, каде што се креира програмата за подобар град и така натаму. Што е, мислите ли дека граѓанската иницијатива ќе донесе повеќе поени? По секој случај, годините уназад, чувството кај граѓаните го сведува на тоа дека верба во политичка партија не може да се има, дека тоа се затворени кругови на составени од политички апетити кои не им дозволуваат на обичните луѓе да пристапат и да го искористат бенефитот од членувањето во политичка партија. Таму, освен зависност, не може да се придобие ништо друго. Зошто токму сега во Прилеп? Како што кажавте и сами, Битола во изминатите 4 години покажа класичен пример за тоа како граѓанско движење може да влијае врз работата на Советот и локалната самоуправа, како без страф може да понуди нешто поинакво преку граѓанското движење поинаку. Габи инаку ми е еден од омилените советници во Советот на Општина Битола. Имаме редовна комуникација, сме разговарали и разменувале мислења, сме блиски, сродни по однос на ставовите и се надевам дека кога и да е, ќе имаме можност и да станиме во тој дел да се соединиме на било каков начин. Ние со нашето ќе вреди, тие со нивното поинако и сигурно така поинако ќе вреди многу повеќе отколку да се настапува со политичка партија овде, политичките партии. Народот повеќе не ги сваќа сериозно и освен политички лаги од нив не може да се очекува ништо друго. Морам да прашам, бидејќи за се треба средства, за се треба финансии, кој стои зад вас, која ќе финансира вашата кампања, не би рекла политичка, граѓанска кампања, која што ќе се обиди секој случай, сега преминува во политичка кампања. Зад нас стои моето семејство и мојот буџет кој за среќа имам можност да го заработувам низ годините. Работам 10 години независен како независен адвокат со нескромен годишен буџет и нескромни и нелесни предмети кои ги работам, кои ми донесле бенефит да заработувам повеќе од останатите. Предпоставувам заради мојот интерес да навлезам подлабоко во материјата и да ги променам и ставовите и во мојата фела на одреден начин. Ете така сум успеал. Моето семејство и мојот скромен буџет може да ни дозволи ваква кампања, па во суштина и не би требало некој кој знае колкав буџет, ако човек има идеја и ако го најде начинот за да ја промовира таквата идеја. Така да овде кај нас имаме заборавено дека секаде во светот таквите титули човек треба сам да се ги заработи и да се ги заслужи, а не некој да му ги подари. Во Прилеп некако сме навикнати се некој друг од бизнес секторот да ни помага во вакви политички кампањи. За таа цел, низ оваа политичка предизборна кампања, ние до бизнес секторот, освен покана за поддршка и отвореност за да се ги кажат нивните проблеми, немаме никакви апсолутно барања и во иднина, доколку ние би биле идна власт, би им излегле во пресред, ради тоа што тоа е наша должност како локална самоуправа, да им излегуваме во пресред на барањата и да го одржуваме развојот на локалното стопанство. Затоа решивме и се одлучивме од собствен буџет да си ја финансираме оваа предизборна кампања. Нема да биде ништо помал, ништо поголемо од оној кој го трошат политичките партии ВМРО и СДСМ, и ако има потреба и би били поголеми. Така да спремни сме во тој дел.
Имате ли веќе советничка листа? Рековте веќе ја креирате советничката, дека е отворена таа, дека може да пристапат сите оние кои што сметаат дека ќе дадат придонес на граѓанската иницијатива. Генерално, може ли да кажеме кои луѓе по вокација не мора да се спомнуваат имиња, но дали имате луѓе од бизнис секторот, еве го спомнавме, старосната граница исто така, кои луѓе може се да учествуваат во и да бидат дел во че вреди? Тоа се они првите луѓе кои што се нафатија да биде на советничката листа, како што вчера напомнав, без разлика дали ќе биде на второ или на 27 место. Тоа се оние луѓе кои што стварно сакаат да помогнат во оваа иницијатива, дури верувам дека истите тие би отстапиле место и на оние кои што сакаат да ни се пријават сега, доколку излези некој подобар од нивната фела. Значи, имаме, да, бизнес секторот, имаме спортски работници, имаме професорки, учителки, така зборувам во женски род, затоа што стварно имаме многу повеќе жени од кои што имаме мажи. Веќе женската иницијатива овде некако превладеа и со жаре искрено се изненадивме колку жените се похрабри на превземање ваков чекор отколку мажите. Верувам дека поканата е отворена за сите, што сакаат. Отворена е поканата за сите, значи на нашата фан страна Чевреди или на имейл адресата contact@chevredi.mk може слободно секој да се пријави, да остави податоци. И сега мене ме интересира како ќе им се доближите на граѓаните, рековте, кажа Дарко дека преку социјалните мрежи, преку медиумите и така натаму, дека нема да она класично кое што си го знаеме постојано, но како можете да ме убедите мене за подобри услуги на општината, за подобра инфраструктура, побогата култура, квалитетен спорт, добро образование, квалитетно информирање, транспарентно работење, како ќе ме убедите мене, како ќе се доближите како граѓанин? Значи, пред се, за да не го прекршувам изборниот закон во делот на предвремено отпочнување на предизборната кампања, само површно би нафрлил методологијата по која ќе настапуваме за да ги придобиеме жителите на Прилеп и руралните средини, ќе биде сосема поинаква во однос на она која применуваат низ годините политичките партии ВМРО и ЗДСМ тука и други и останатите политички партии. Класичната кампања која досега ни е позната треба да замени во историјата и да имаме еден поинаков пристап кон граѓаните. Ние преку промовирање на нашите проекти по отпочнување на кампањата убеден сум дека ќе на граѓаните ќе им ги доловиме едноставноста и потребата од реализација на таквите проекти. Само да допомам жаре, значи граѓаните ќе креираат програмата, граѓаните ќе се препознаат во самата програма. Наше единствено што ќе биде да ги сретнеме да му кажеме да, тоа вие што го сакавте е кај нас, е реално. Може би го имало и претходно, дури може би процентуално правев некој анализи да видиме во изборните програми уназад 4-5 циклуси, колку истите проекти се повлекува и се останати. Верувам дека ќе ги најдеме кај нас и кај нашите опоненти, дека пак ќе се појава истите проекти. Значи, гардин патека ќе се појави обавезно сегде, ќе се појави уште еднаш затворен базен. Не знам, затоа што нешто не е реализирано. Бете, имав можност да присуствувам по отпочнување на политичката кампања на предходните локални избори, да присуствувам во Домот за култура Марко Цепенков при промоција на проектите и програмата од Социјалдемократскиот сојуз. Реално бев зачуден како е можно да се промовираат такви типови на проекти, за кои што и обичен граѓанин кај нас и мало дете да прашаш, например, за реализацијата на проектот Спортско-рекреативен центар во Сала Македонија. Било доволно само на кај могила човек да прошета, па да праша некој од околната средина каков е статусот имотноправните спорови, како стои со можноста или неможноста да се реализира таков проект таму. Овај пат ние на граѓаните и преку програмите кои ги нудат ВМРО и СДСМ ќе им доближиме што тоа е лага, што е реалност, што може, а што не може да се реализира, па нека повелат политичките опоненти, нека ни докажат дека е спротивно од нашите ставови.
И сега јас ова вака ќе опрашам како граѓанин или па и како новинар, верувате ли во гласачкото тело дека може да избере ваква граѓанска иницијатива или опција наспроти големите партии, партиска машинерија на овие две партии кои што навистина ќе делуваат на локалните избори? Може, значи овој пат мислам дека граѓаните ќе се определат за граѓанска опција. Изминативе 30 години беше или за едните, или за другите. Мислам дека видоја кој што може да направи во овој град. Нити едните, нити другите направаја нешто. Аз шо викам прилеп, првин треба да го изчистим. Не, она што многу, најмалите ветувања кои што ги дадоја, не ги ни оствари. А не за да зборуваме за некои поголеми, како што кажува, капитални проекти, за кои што треба страшно многу време или страшно многу пари. Реално, да речеме, ветува нешто кое што во 4 години тие не можат да го завршат. Не, временски треба подолг рок за да го сработиш тоа нешто. Ти му кажуваш во првата, ти у ствари му кажуваат, во првата година ние ќе го направиме ова и ова. Нема реалност во проектите кои се нудат од страна на политичките партии и тоа е докажан факт. Јас само би упатил апел до прилепчани дека ретко кога некој ќе смогне сили и можност да понуди една ваква алтернатива која до сега Прилеп еве ја немала. Сме имале еднаш независен кандидат за градоначалник, но сметам дека поединец во такви води не би требало да влегува, а ако зад себе не поседува тим и не понуди тим со кој што би можел да ги реализира и да одговори на барањата на локална, не на локална самоуправа. И во тој дел само би упатил апел до граѓаните, ако им е добро со досегашните политички структури, ако сметаат дека не е вредно да се избере нешто кое за промена барем може да им покаже пример за нештото како треба да се работи во една локална самоуправа, нека повелат, нека си ги подржат политичките партии во кои членуваат, во кои веруваат, во кои... Јас само повторно би укажал, не секогаш ќе се има ваква можност, дајте да видиме и да пробаме дали можеме нештата да ги направиме подобро, побрзо, поефикасно. Ние сметам дека можеме и овај пат еве ние се нудиме заедно со граѓаните буквално да го направиме нештото, тргајќи и на страна политичките партии, политичките спреги. Јас ги почитувам поддржувачите и јас бето вчерашен поддржувач на политичка структура, политичка партија, но кога се работи за општото добро на сите, за иднината на нашите деца, дајте еднаш да направиме избор со кој бако ништо друго барем ќе провериме дали вреди таква опција во оваа наша држава да функционира, па може би ќе бидат пријатно изненадени и никогаш повеќе нема се наклонат на припадност на некоја политичка партија по секоја цена. Е сега, за крај, хипотетички. Стануваш градоначалник, стануваш председател на Совет. Што прво би промениле? Прво, одма, во овој момент? Че изчистиме зградата, прво рекорд. Да, првиот чекор е да се исчисти општинската зграда за да им покажеме на граѓаните дека имаме големина да се извиниме, да признаеме кога сме погрешили и да ги отстраниме последиците од нештото. Јас реално би се сконцентрирал на општинската администрација заради поведување на далеку поголема ефикасност за која што сум повеќе од убеден дека има потенцијал со една обична реконструкција на вработените кои се таму во функција на подобро и побрзо поефикасно остварување на нашите функционални цели како локална самоуправа, а потоа би се осврнал на реализација на буџетот кој што сметам, видете, располагаме како општина со буџет од преку 20 милиони евра и е гревото и жално на граѓаните да им се кажува дека град со големина на Прилеп и руралните средини со таков буџет не може инфраструктурно да биде перфектно среден, дека не може да понуди комунални услуги на ниво на западните земји. Едноставно, ние сме спремни и до срш ги имаме разработено начините по кои сме должни да постапиме за да ги постигнеме таквите цели. Од аспект на Советот, значи, ќе подигнеме, ќе зголемиме транспарентноста на работата на Советот, затоа што овој совет имаме, на жалост, советници кои што уште граѓаните не ги знаат дека се советници,
Значи, ќе се воведи дефинитивно прв чекор, ќе биде пренесувањето или стремањето во живо на секоја седмица на Советот. И најверојатно би имали она евиденција кој советник, колку се јавил, колку зборнал, што кажал, што предложил, што сработил, со колку граѓани се сретнал. Па да видат граѓаните кој го избрале. Правилниот избор, мислам. Ви благодарам што не бевте гости на нашата емисија. Ви посакувам многу среќа на изборите и се надевам ќе имаме средна прилика да зборуваме токму на оваа тема. Тоа беше граѓанската иницијатива, представници од граѓанската иницијатива ќе вреди, че вреди, Жаре Стевановски и Дарко Конески. Како да поголеме обществена одговорност? Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори.